Сончевата светлина е природен извор на енергија, но носи и топлина. Затоа е важно да ја искористиме светлината без да го прегреваме домот. Во часовите од денот, кога прозорците се најизложени на сонце, добро е да се засенат со завеси, ролетни или тенди, за да се спречи директно загревање. Надворешните сенки и зеленилото создаваат природна заштита. Засадено дрво во дворот или растенија покрај прозорецот може да бидат и изолација и освежување. Рано наутро или доцна навечер, природното проветрување ја лади просторијата, додека добрата изолација спречува топлина да влезе во домот. Во лето, лед светилките обезбедуваат светлина со помалку топлина и помала потрошувачка. Мала инвестиција, како термофолија или термостакло на прозорците, или долгорочна, како соларен колектор и подобрената изолација на домот, се вистинските чекори за поефикасен дом. Со сонцето како сојузник, летото може да биде и светло и штедливо. Информирај се, испланирај, заштеди. Енергијата вреди, треба да се штеди.